Той е всъщност едиция, сериал на повече книги, които всъщност ги го носят истото име и ги се викат Размисли за образованието или Размислувай за образованието или Размислувания за образованието, во кои што внатре се офакят повеќе теми, секојдневни теми, теми кои што се актуелни постојано во нашиот воспитно-образовен систем и теми кои што се трудиме во некакви постојани редовни активности да ги подобруваме тие процеси. Тоа е еден интердисциплинарен пристап на поврзани теми со образование, социологија, филозофија, педагогија, психологија и така натаму. Па мислам дека размислуваме, но може би треба уште посилно да го да подигнеме свеста во општеството и во јавноста дека тоа е една од клучните, базичните теми, не само декларативно да зборуваме, туку да станеме свесни дека всушност тоа е клучната тема во ова општество и секојдневно да работиме на подобрување на тие процеси, а не само кога се појавуваат одредени актуелни теми. На сите процеси им треба најдно потреба и тие процеси треба да бидат мултидисциплинарни. Ова што сега се случува во моментот не е само последица на одредени состојби во образованието, туку последица на многу состојби во општеството. И сето ова што се случува во последните периоди кажува дека одредени брзи активности не треба да преземе само образованието, туку треба да преземе преземат и другите институции, како што е Министерството за внатрешни работи, Министерството за труд и социјална политика, одредени прашања кои што се социјални прашања на младите луѓе, како тие го минуваат времето надвор од училиште, колку се достапни до алкохолни средства, колку се достапни до психотропни субстанции, какво е времето после 11-12 часот надвор од она што представува ограничување на пристап на младите деца. Сето тоа е обврска на другите институции, не е само обврска на родителите и на образованието. Концептот на оценување е концепт кој што е стар повеќе од 40 на па дури 50 години. Тој концепт мора да се менува. Мора да се менува заради тоа што денес ако не сте одличен, вие не можете да го продолжите понатамошното образование. Така да тука не се само виновни родителите и треба да се биде многу внимателен во давањето на проценки како да се пристапи во она кое што всушност треба да бидат системски решенија за подобрување на одредени процеси. Така да тоа бара, знаете, реформите се занает. Подобрувањето на образованието бара подобрување и работа секој ден на истите процеси, со мултидисциплинарни тимови, со интензивна работа, со надминување на одредени суети кои што ги носиме сите ние и во академската заедница. Значи, станува збор за надминување на состојбата и на свеста заради што постојат овие образовни институции, заради младите и децата.